Македонија има национална стратегија за млади, но таа е за подолг период со општи цели без детали. Неодамна на владина седница се зборуваше за младински политики. Соопштија дека околу 20 милиони евра ќе се одвојат за подобрување на образованието. 1,3 милиони евра ќе се одвојат за подобрување на условите во ученичките и студентските домови. Но младите како слободниот ум во општеството сакаат да ја негуваат и својата креативност во различни дисциплини. Дигиталните атлетичари, односно геймерите, за сега не се препознаени како спортисти, но очекуваат наскоро да бидат. Од Македонската еспорт федерација велат дека имаат големи планови за младите кои сакаат да играат компјутерски игри и се пасивни. Најверојатно ќе бидеме прва држава во регионот, можеби и во континентална Европа, која што ќе биде официјално признат еспортот. Од друга страна, Мија Блажевска е минова е 12-годишна девојче која урива рекорди во една од традиционалните спортски дисциплини пливањето. Незиниот тренер Илија Стојановски, со кој вежбаат секој ден освен в недела, очекува поголема институционална заложба за овој спорт. Сметам дека институциите и државата треба да направат повеќе базени. Пливањето е спорт што може да спаси човечки живот. Слична е состојбата со уметничкото лизгање. Нина Стрезовска, студент и уметничка лизгачка, освојува награди во странство, а лани и годинава освои прво меѓународно и државно место на Скопје онајс. Таа истакна дека Македонија има голем број талентирани деца кои представуваат во странство и освојуваат награди. Навистина ни е потребно едно затворено лизгалиште кое ќе има, кое ќе работи 12 месеци со цел да можеме уште повеќе да го развиеме спортот и некогаш ние да бидеме на зимските олимписки игри. За да се искористи, а да не се троши времето на интернет, да се прочита некој стрип, велат стрип авторите. Според нив, институционалната финансиска помош би помогнала да се заинтересираат повеќе млади. Стрипот е навистина добар начин да се помине времето, не да се потроши, туку да се помине, да се искористи максимално. Институциите, веројатно финансиски, може малце повеќе да помогна. Значи, само стрипот бил на маргините, малце повеќе средства во стрип издавачтвото да вложат. Но младите знаат и да го искористат своето време во хуманитарни активности и да помогнат да се подигне свеста за сиромаштијата. Така, млади твитерџи веќе 3 години делат оброци секоја сабота во центарот на Скопје. Тие бараат законски промени и системска поддршка за намалување на сиромаштијата. Законски мерки за донирање на храна со кои што ќе им се олесни на рестораните и на производителите на храна да го дадат вишокот на храна кој што може да се употреби и да се, ете, на некој начин, социјалниот момент на овие луѓе да се стави во преден план за решавање. Но овие млади спортисти, уметници, креативци и хуманитарци сметаат дека покрај институционална помош потребна е и граѓанска поддршка. Поточно очекуваат и од возрастните препознавање на новите дигитални трендови и креативните активности.